Неколку минути по 18 часот. Во централното градско подрачје веќе се зголемува сообраќајниот метаж, а се зголемува и бројот на полициските патроли на терен. Љубомир Путик и Анди Исеини се полициската екипа која е со насоки да постапува на улицата Орце Николов. Лична карта, возачка дозвола, сообраќајна од возилото. Повелете, господине, имајте убава вечер. Најчестиот прекршок што го прават граѓаните е непрописно запирање и паркирање, односно секој застанува каде што има потреба да заврши работа, без да води грижа дали тоа го прави според законските норми. И највоочени, да речеме, за непрописно запирање и паркирање, кога управува моторно возило со користење на мобилните телефони, но ги има и оние потешки, нормално, прекршоци, управување на возило под дејство на алкохол. Полициските службеници при секое застанато возило ги поздравуваат граѓаните. На себе носат камера што снима и си ја вршат задачата за која се поставени. Но неретко, кога возачите прават прекршок, виновна им е полицијата и затоа влегуваат во вербална расправија. Полицајците од одделението знаат што да си преземат во секој дел во тој, ама претежно граѓаните никој не ја признава вината. Делот нормално е дека ќе се побунат, но затоа е па и тие камери и во тој дел, сега рековме, позитивно ќе бидат за оние граѓани кои бараат безбедноста да им биде во делот на сообраќајот. Намерата не е да се казнуваат сите граѓани, туку тие кои не ги почитуваат правилата и прописите во сообраќајот, вели инспекторот Бишковски од Одделението за безбедност на патниот сообраќај. Само така, бројот на жртви од сообраќајни незгоди ќе го сведеме на минимум. Истовремено, додека една екипа беше пред Генералштабот во центарот на градот, полициски патроли имаше низ цело Скопје. По најмалку една полициска патрола, Одделението за безбедност на патниот сообраќај има поставено во секоја од скопските општини. Оттаму апелираат граѓаните пред се заради својата лична безбедност да ги почитуваат сообраќајните правила. Откако ќе го направат целиот тој дел, со тоа прво себе си ќе се заштитат, безбедноста во делот на сообраќајот, безбедноста и на другите, и со тоа ќе се намалат и сите нормално жртви што ги имаме во сообраќај. За периодот од неколку часа, додека екипата на Телевизија Алфа беше присутна со дежурните полицајци, казна не доби ниту еден возач. Но вообичаено не е така. Викендов биле изречени некаде над 150 казни. Во декември минатата година пак, сообраќајната полиција на СВР Скопје има изречено 5367 прекршочни патни налози, од кои најмногу се за непрописно паркирање возила, 2018, со прекорачена брзина над дозволената, биле фатени 667 возачи, алкохолизирани 250, а 118 поминале на црвено. Нешто над 220 не носеле појас, а речиси ист број зборувале на телефон, што не е дозволено кога се вози. Дури 37 не им дале предност, иако имале првенство во минување пешаците, кои пак сториле 76 прекршоци. На годишно ниво пак се бележат околу 60.000.